Загреб е солидна екипа која годиниве добро игра во СЕХА лигата. Оваа година се појача и ајде да кажеме дека одбраната им е главно оружје, но се надеваме дека тоа така изгледа, гранитно, нели, во средината, бидејќи имаат двајца доста искусни играчи кои што играа во Бундеслигата. Не треба да не интересира сето тоа. Имавме, мислам дека и доволно време да се подготвиме и се подготвуваме уште. Вршиме видеоанализи, каде што мислам дека ќе ги согледаме сите нивни слабости и ќе ги искористиме. Дилемите се, мислам, дилеми нема, секако е јасно. Ќе идеме на победа на двата меча и пласман на Final Four-от во Задар.